Дури 89% од досега потрошените пари од страна на граѓаните врз основа на домашната платежна картичка биле направени во маркетите, покажуваат податоците што ги сподели на Facebook министерката за финансии Нина Ангеловска. Како што наведува таа, до 18 јули биле издадени вкупно 276.272 картички, на кои биле префрлени 24,6 милиони евра. До овој датум со картичките биле реализирани 1,25 милиони транзакции и потрошени вкупно 17,7 милиони евра. Од тоа, во маркетите со овие картички биле потрошени вкупно 982 милиони денари за купување домашни производи, или речиси 16 милиони евра. Другите 10% се распределени на потрошувачката во ресторани и за храна, 4,7% или 30 милиони денари, потоа за текстил, облека и обувки, 2,9% или 42 милиони денари. Во аптеките биле потрошени 2,3% или 10,8 милиони денари и под графата останато отпаѓаат 1,1%. Во подеталната табела во која се прикажани трошења од страна на граѓаните, стои дека во хотели за туризам биле потрошени 3 милиони денари, за мебел и домаќинство 12 милиони денари, во книжарници 1,6 милиони денари и за козметика и услуги 4,4 милиони денари. Преку 276.000 граѓани веќе добија и користат домашна платежна картичка. Вкупната вредност на веќе издадените домашни платежни картички до 18 јули е 24,6 милиони евра, од кои веќе се потрошени, односно вбризгани во економијата, 17,7 милиони евра преку купување македонски производи и услуги, вели Ангеловска. Таа наведува дека домашната платежна картичка има повеќе кратен бенефит за граѓаните и за економијата. Ја поддржува приватната потрошувачка, ги поддржува домашните производители и услужни дејности, придонесува за раздвижување на економската активност и придонесува за безготовинско платјање. Банките ќе продолжат да издаваат и доставуваат домашни платежни картички во текот на оваа недела. Во меѓувреме се финализираат последните приговори од Министерството за образование и наука и Фондот за здравствено осигурување, додава министерката за финансии.